првиот работен ден од оваа седмица, вработените во Радио Кочани по кој знае кој пат се соочиле со истиот проблем: разбиени влезни врати и извршена провална кражба од непознати сторители. Во рок од 24 часа откако е пријавен случајот со провалната кражба во спомен домот Асном и во просториите и студиото на Радио Кочани, полицијата успеала да ги открие и приведе сторителите и да им го одземе украденото. Од увидот на полициски службеници утврдено е дека насилно била разбиена и оштетена влезната врата на југоисточниот дел на комплексот, а потоа и таа на самиот влез во студиото на локалното радио. Иако при насилното влегување алармот се огласил, сторителите се погрижиле брзо да го онеспособат со удар со тврд предмет, пошто на брзина присобрале што нашле, што има некаква вредност. Меѓу другото, успеале да го однесат лаптоп компјутерот со целокупната документација на Радио Кочани во него. Целиот случај е предаден на понатамошно постапување. Се работи за сторители кои се полнолетни граѓани и треба да одговараат пред законот, бидејќи е направена поголема материјална штета по повеќе основи.